Најмасовниот летен музички фестивал во Охрид е повеќе од спремен за неколку дневното исполнување на музичките желби и очекувања од светот на електронската музика. Охрид Колинг оваа година наменито нуди шаренолика интригантна музичка програма која ќе ја загреа атмосферата во веќе востановениот бастион на добра забава и електронска музика Касарната во Охрид. Оваа година не очекува извонредно фестивалско издание со комбинација на стари фестивалски фаворити и возбудливи премиери. Подготовките се во тек, се е во најдобар ред и можам со сигурност да кажам дека годинава не очекува можеби најдоброто издание на фестивалот. Фестивалот ќе се одржи од 31 јули до 4 август и оваа година навистина е рекордно издание затоа што за прв пат Охрид Колинг ќе трае цели 5 фестивалски дена, со тоа што е додаден екстра 5 ден, тоа е Electronic Beats, официјалниот Electronic Beats настан во Македонија со Амели Ленц. Колку и да е тешко да се букираат големи светски миња во Македонија, Охрид Колинг стварно израсна во еден голем електронски фестивалски бренд и можам да кажам дека последниве неколку години не сме ние тие што бараат артисти, туку артистите не бараат и не ногеат нас и веќе фестивалот стварно има прераснато во бренд на кој што сите големи фестивалски имиња на електронската музичка сцена сакаат да свират и да бидат дел. Можеме да очекуваме голема бина со светско светло, видео, анимации, налик на големите електронски фестивали. Покрај тоа што оваа година за прв пат е 5-дневен фестивалот, оваа година стварно очекуваме рекорден број на публика и можам да кажам дека пајде половина од нарачките кои што ги имаме онлайн доаѓаат од Австралија, Франција, Белгија, Холандија, Англија, Америка, така што оваа година не чека рекордно издание на Охрид Колинг фестивалот. Во периодот од 31 јули до 4 август, Охрид и Авалон продукција ќе бидат домаќини на бројни светски и домашни артисти од електронската музичка сцена, кои ќе настапат на бината на Охрид Колинг и ќе се обидат да приредат неколку дневна незаборавна забава која дефинитивно ќе остане врежана во мемориите на бројните љубители на добрата музика.